Ке започнавме со нашиот разговор, неформално секако додека траеше ова музичка номера од Симона Поповска, танцот е она што сите не движи, танцот е нешто што допринесува сите да се чувствуваме убаво и кога ќе слушнеме одреден ритам, сакале или не сакале, сите на некој начин започнуваме со танцувањето и не покренува, особено кога е некоја убава музика, некое движење кое што не можеме да му одолееме. Со танцот секогаш не само што може да се забавуваме, туку тоа може да биде една навистина убава спортска дисциплина, начин како да се одржуваме во форма, да бидеме секогаш позитивно и добро расположени, а пред се и кога ќе се најдеме во друштво да се издвоиме од останатите затоа што ние ќе ги знаеме основните чекори. А нашите денешни гостинки и како добро ги знаат сите чекори, сите танци затоа што нивниот живот е исполнет со многу танци. Така, како што спомена и мојата колешка, секако танцот е нешто што може да го практикуваме секојдневно. Јас верувам дека сите кои ќе слушнат добра музика сакаат да потанцуваат. Малку секако продолжение ќе зборуваме за она што ќе се случува периодов, а со нас во студиото се Жаклина Ковачевиќ Божилова инструктор и Верица Василева исто Василевска исто така инструктор, со кој што ќе зборуваме во светот на танцот. Добар ден и добре дојдовте. Добар ден. Добро ве најдов. Вие доаѓате од Ритам Плюс, секако добро познат танцов клуб на сите во Македонија, веќе преку колку години присутни на сцената. Веројатно е огромна бројката на деца кои што изрегле од таму, а научиле да танцуваат. Па веќе како поголемиот број што знаат во Македонија и пошироко надвор од Македонија, танцовиот спортски клуб Ритам Плюс веќе постои 43 години, или поточно е формиран на 12 февруари 1974 година. Низ просториите и низ часовите на нашиот клуб, значи поминале илјадници деца, возрастни, превозрастни, да кажеме дури и они од градинка, така да може да се каже дека 80% од населението во Македонија веќе поминале низ просториите на танцовиот клуб Ритам Плюс. И таму така научиле. Така. И таму научиле да танцуваат и ден денеска се уште тоа го употребуваат. Така. Верица, вие 43 години танцувате. Колку што постои клубот? Колку што постои клубот? Првата генерација која што почна да танцува во тогашниот 25 мај, МКЦ сега, Младинско културен центар, тогаш се оформи една група која што броеше, мислам дека на почетокот бевме од прилике 30-тина души. Значи а за недела дена тоа се зголеми на 300. Така да во една група тоа не можеше да се направи, мораше да се направат две групи за да може да почнеме да танцуваме. Иначе наш тогашен инструктор не беше Тодор Миладинов. Така, како беше тогаш? Какви ви беа почетоците? Што е она што прво го научивте од сите оние чекори и танци популярни кои што се сега во денешно време? Па тогаш не беа баш нешто популярни. Популарен беше англискиот валцер, затоа што сите тие отприлика што дојдоа на танцување, они беа скоро сите матуранти, сакаа да научат нешто за самата матура. Така да јас не бев матурантка, ама бев нешто, мислам дека бев најмладата таму каде што дојдов да танцувам. Така да и останам. А што ве поттикна да ете токму започнете со танцувањето? Може би тогаш имало некоја програма каде сте гледале како другите танцуваат, па ете и вие да посакате тоа да го направите? Не. Ја мислам дека немаше програма, него едноставно моите браќа беа четврта година. Така. Така да они сакаа да научат нешто да танцуваат заради матурата и јас само им се приклучив на нив и од љубопитност секако дел од танцувиот клуб Ритам Плюс и да танцувате и во текот на понатамошниот ваш живот. Веројатно дека многу вака интересни приказни има, многу познанства во рамки на танцувањето затоа што танцот освен тоа што допринесува убаво да се чувствуваме, шири многу пријателства, ги зближува луѓето и не сте само тука, постојано имате некои надпревари, патување каде што и ја ширите вашата мрежа на пријатели. Па да, значи Ритам Плюс не вежба или не се надпреварува само во Македонија, туку ние се надпреваруваме значи широм Европа.
уште од самиот почеток на Ритм Плюс пријателствата се расширени, значи уште како што кажа Верица, од 74-та година они започнале со надпреварување, значи тоа било во рамките на Танцовиот сојуз на Југославија, тогашна, нели, нашата земја. Нивните пријателства, значи, биле широм, кога веќе Македонија се осамосталила, значи, нашите познанства не сопрале само до тука, значи, уште повеќе се расширила, затоа што Танцовиот клуб е основач и иницијатор на создавање на Танцовата спортска федерација на Македонија. Иницијатор е на основање на повеќе танцови клубови во Македонија. Значи, сите наши бивши членови отвараат своји клубови, го шират тоа познанство на самите надпревари, на меѓународните надпревари, нашите деца не се ступират само кај нас, туку тие го шират своето познанство, се надпреваруваат нели меѓу себе, на нашите надпревари доаѓаат странци, ние одиме кај нив, значи пријателството е навистина големо. Така. И многу резултати, веројатно успеси кои зборувавме, рековте дека веќе немате ниту место каде да ги ставите сите пехари, сите медали, сето значи, она што ако се вратиме наназад за целиот овој период од 43 години. Значи, Ритм Плюс има учествувано над 200 меѓународни надпревари, 23 државни првенства во латини стандард, 20 купна Македонија во 10 танци, освојувачи сме над 350 пехари, над 1500 златни медали, финалисти, учесници на светски првенства, европски првенства, можеме да се пофалиме и три пати сме балкански прваци во латино танци. Значи, Одлично. Кога ќе видите успехот на Ритм Плюс е навистина голем и не стопираме тука. Ние имаме намера да продолжиме понатамо и пехарите нормално да ги зголемиме. Така, сега моментално гледаме снимка каде се одржува овој интернационален надпревар. Значи, ова е меѓународен надпревар во Кавала, кој што истовремено беше и балканско првенство во латино танци за соло, синхроно и формација латино. Так, и да тука можеме да се пофалиме дека да, на ова балканско првенство ние станавме шампиони и вице-шампиони во соло латино. Прекрасно изгледа се тоа кога е вака, ете, дотерани, направени, навежбани. И верувам дека кога некој ќе започне Вирица со танцот, ретко се случува да се откаже. Остануваат луѓето ли доследни на танцот и на танцувањето? Сакаат ли што повеќе и повеќе да научат? Сигурно дека сакаат да научат повеќе. Почнуваме ние со мала возраст, така да на некој начин и ги растеме тие деца и тие остануваат, ама кои ќе дојдат да речеме тие студентски денови, малце поретко доаѓаат затоа што имаат повеќе обврски, треба повеќе да учат и така. Така да не ретко, ама се откажуваат. Но секако дека е членството големо во вашиот танцов клуб и секако дека има навистина капацитет да се испратат танцови двојки или поединци или групи на надпревари кои што се организираат. Да, имаме. Стално одиме на надпревари, може би да кажеме за секој втори месец ние сме веќе надвор од државата. Со таа разлика што и ние имаме и некои бодовни надпревари овдека во Македонија, кои што сме обврзани за да ги пратиме тие бодовни надпревари, мораме да одиме на некој начин на тие бодовни надпревари, ама одиме и на меѓународни првенства, каде што во моментот пред отприлике 5 или 6 години така се стави во федерацијата, се додаде и модерните танци, каде што девојките можат да играат како сега во моментот во формацијско танцување, само заради тоа што машката популација многу поретко ни доаѓа, а девојките многу почесто доаѓаат и они сакаат да се надпреваруваат, така да мораше нешто да се вметне во сето тоа за да биде, за да може девојките да се надпреваруваат и да останат. Ке апелираме се разбира, имаме и танцови двојки, ама во моментот имаме многу повеќе девојки, имаме многу повеќе формации. Така. А како што можевме да видиме од снимката, секако и од сите оние надпревари кои што досега сум ги гледала кога станува збор за ваквиот вид на танцување, многу ми се допаѓа што ставата кај девојките и кај момчињата е многу убава. И мислам дека и тоа е еден начин и цел и мотивација, може би секако покрај танцувањето и покрај уживањето во музиката, секако и изгледот и правилното одржање е мотив за да почнат да танцуваат. Колку е тешко, а истовремено лесно да се научат сите тие чекори, сите тие
танци, кои што ете рековте дека се поделени во латиноамерикански танци, во стандарди танци, па колку е модерни танци? Колку е всушност тешко да се совлада сето тоа? На почетокот вака, кога го спомнувате, испаѓа дека е навистина многу тешко. Но бидејќи децата денеска самите знаеме дека се сунгер за впивање, кај нив е тоа многу лесно затоа што гледаме дека се што ќе им се покаже многу брзо го сваќаат. Е сега највеќе, значи тука игра најголема улога желбата. Сите знаеме дека талентот е само 5% од сето она што се работи. Дека 95% значи треба да имате многу јака волја, желба за да нешто го постигнете. Фала Богу, кај нас децава сите што даѓат изгледа не да има 95%, јас викам има 100, 105%, 200% дека имаат стварно јака волја. Особено кога ќе ги видат фустаните, што најголем кривец за тие фустани е Верица, бидејќи она ги шие во нашиот клуб, она ги украсува. И така да девојчињата кои ќе влезат во клубот, кои ќе ги видат сите тие фустани, просто се влюбуваат во фустаните многу повеќе него во танцувањето. Но нормално сето нели она понатаму и си придонесува. А ние започнуваме со 4 годишна возраст, значи границата за децата највеќе се спушти оваа, да кажам, од пред 2 години. Почнуваме со 4 годишна возраст и започнуваме најпрво со нивното исправање на телото, затоа што знаеме дека децата доаѓаат и искривени, имаат рамни стопала кои што верувајте до 8 до 10 години тоа стопало нема шанса да се подигне најпрво на мускулите или на сводот. Значи работиме ние за да го подигнеме сводот, работиме за да го исправиме грбот, да ги научиме децата дека не само кога треба да игра, дека треба да биде исправен, туку дека и кога седи на компјутер, јаде или некаде се движи, дека треба да биде исправен. Значи таа навика мора да му се вроди на тоа дете. Кога сето тоа ќе го постигнете, нормално веќе го внесувате нели во светот на танцот, во светот на музиката, пополека давате најосно нивните чекори што за нивна возраст може да се сватат и веќе понатаму гледате од нивната веќе заинтересираност и нели совладување, веќе почнуваме да ги зголемуваме и чекорите, и кореографиите, и сето она, за да стигне до едно нешто вакво, за да може да го изведат на надпревар. Да, надпреварот секако е простор каде што се покажува што е она научено и совладано, таму се соочуваат и се согледуваат и грешките кои што се прават. Не можеме се беспрекорно секогаш нели да постигнеме, но Верица, ете вие низ годините сигурно дека сте забележале дека нешто може би е потешко, а нешто е полесно за совладување. За нас кои што не танцуваме, сигурно како што кажа и Жаклина дека се така изгледа тешко, но кога ќе се дојде таму со соодветни инструктори кои што многу добро знаат како да пренесат оваа љубов, тоа лесно се надминува. Што за вас представуваше најтешко? За мене нема ништо тешко, уствари. Ова, се додека децата се заинтересирани за танцувањето и за нив е тоа, тоа многу лесно, затоа што ние ги предаваме чекорите, ги даваме чекорите, они, точно кажа Жаклина, ова, ги упиваат, како сунгери се. Многу е потешко кога на возрасен човек ќе му покажеш некој чекор, па не може да ги свати тие, и не ги сваќаат толку многу брзо како дечињата, ама сепак сваќаат. Што значи, во нашиот клуб не постојат само групи кои што се за деца, него ние имаме и возрастни групи, така да... Се прилагодено, секако на возраста. Се, да. Да. Секако дека треба да биде прилагодено. Ние гледаме во текот на разговорот делот настапите секако на вашите учесници на Ритам Плюс. Што е она следно каде што ќе можете да се представите? Значи, следно кај што можеме да се представиме, тоа ние веќе за 2 дена имаме меѓународен танцов надпревар тука во Скопје, Македонија Опен, во организација на танцовиот клуб Прима Данца, кој што исто така е член на Танцовата спортска федерација на Македонија. И ние ќе учествуваме со сите наши спортски групи, тоа се негде околу 70 иначе дечење со 130 излегувања во сите овие формации што во моментот ги гледате на сликиве. Значи, но и покрај овие формации додаваме на секој почеток на годината додаваме и по некоја новост. Така да тие новости ќе се искажат нели на надпреварите да видиме како ќе бидат добро прифатени или недобро прифатени, но сепак нели децата тоа треба да го прикажат како што треба. Иначе ние секоја година стартуваме со нови кореографии, нови гардероби, се побогати, побогати фризури, така да можеме да се пофалиме дека од оваа година почнуваме со работка со Средното стручно училиште Димитар Влахов,
кои што од сега натаму ќе напратат на сите македонски надпривари и кои што ќе бидат задолжени за нашите фризури и за нашата шминка. Одлична соработка. Реповте да. Пред малку дека Вирица е таа која што се грижи за гардеробите, за гардеробите, секако, а кој се грижи за кореографите, затоа што рековте пред малку... За кореографите се грижиме, значи и двете. Вирица е задолжена за латино и стандардните танци, значи се она што се подразбира танцови двојки во латино, танцови двојки во стандард, формација латино, синхрона латино, соло латино, шоу латино, додека ке мене доаѓаат оние модерните танци, каде што спаѓаат зумба латино, хал денсот и сега една нова дисциплина која што ја враќаме после 27 години повторно во Ритм Плюс, а тоа е акробатскиот рок-н-рол формација. Колку младите денес имаат љубов кон стандардните танци или пак повеќе се насочуваат кон модерните? Стандардните не толку, ама латиното танци да. Сигурно дека повеќе ги сакат, затоа што малце потешко се учат стандардните танци, пошто се во поголем контакт еден со друг. А латиното е малце подалеку еден од друг, може да се импровизира, да се прави. За стандардните танци треба малце повеќе време за да се научи сето тоа. Сигурно има многу тие стандардните танци па на некој начин преубаво изгледаат. Да. На вистина убаво изгледаат. Морам да напоменам дека кога станува збор за латино танците, на вистина и тие рековте има можност за импровизација и во денешно време можеме и на разни снимки кои што ги има на YouTube да видиме дека доста голема импровизација има, че курите се задржуваат, меѓутоа може буквално да се вметнат повеќе елементи. Дали е таква ситуацијата кај нас и колку се дозволува всушност вметнување на такви елементи и на овие надпревари? Па, јас би кажала дека немаме толку многу вметнувања од нови танци, затоа што сега во моментот се многу познати салса, бачата, кизомба. Тие не се за надпреварување, да кажеме. А овие танците што се латино, што се самба, ча-ча-ча, румба, пасо, добле, джај, на тие танци се осврнуваме и секогаш ги правиме тие танци. Што значи, нема голема импровизација на тие танци, само заради тоа што мора да се знае чекорот каков е так. И тој чекор не смее да се направи на друг начин. Значи, имаме техника, имаме фигури кои што треба судијата да ги препознае, не смее судијата да каже, чеки сега ова, јас не го знам. Не. Така, да. Што е со аргентинското танго? Ми се чини дека тоа е еден од најтешките танци. Дали е вистина дека е тешко се совладува и дека треба да се знаат предходно сите овие танци како салса, ча-ча-ча? Па не баш, не баш. Аргентинското танго има два вида на аргентински танга, да речеме европско аргентинско танго, каде што ние го употребуваме и се надпреваруваме. И има аргентинско танго кое што е во многу близок контакт со партнерката, има грациозност, стварно, и тоа е преубаво да се учи, ама ние со тоа не се надпреваруваме. Затоа го ставаме европското аргентинско танго и затоа се надпреваруваме со него. Значи, не е тешко. Пелат ништо не е тешко кога се сака и кога ќе се дојде секако кај вас, кој што многу добро знаете работата, дека сите ќе ги совладаат по тешкотиите, па веројатно и они нели повозрасните кои што многу доцна се одлучуваат за нешто вака, но секако го препорачувате на сите, па еве за самиот крај на денешната Македонија, денес, односно на вашиот разговор во нашето студио. Жаклина, зашто би го препорачале танцот за луѓето како начин на живење, како стил на живење и па како спортска дисциплина? Значи, танцот би го препорачала од најмала возраст до највозрастна. Ние цел живот сме со музиката. Дали некој се изразува преку музика или некој само тоа го чува во себе, сите тоа нели ние меѓу себе тоа си го знаеме, но јас би препорачала сите изразувајте се на музика. Затоа што самото изразување на музиката, изразувајте ги своите чувства, нема нешто поубаво во животот. Научете да танцувате затоа што секогаш ќе танцувате, значи без разлика на возраста секогаш ќе бидете во светот на танцот. Не, многу е убаво кога ќе научите барем некој чекор да танцувате, затоа што било каде да отидете, многу послободно ќе се изразите и нема да ве фати нели страма ако не знаете или знаете да играте.
А и они што малце знае да танцува, да знаете дека многу полесно ќе ги научи останатите чекори кога ќе ги види. Значи, јас би препорачала без разлика на возраста сите заинтересирани влюбеници на танцот, слободно нека дојдат во просториите на Ритм Плюс, нека научат да танцуваат и само така нека им биде и повесел животот. Така е. Потполно се согласувам со вас. Секако тука би сакале да ви се заблагодариме што прифативте да бидете дел од Македонија денес. Јас се надевам дека ете на овој начин ќе ги потикнеме сите оние кои што може би се двоума дали да почнат да танцуваат, особено кога станува збор за машката популација. Ќе успееме да ги мотивираме да се пријават секако затоа што потребни се тие во овие танци, односно во танцот во двојка. Ви благодарим уште еднаш. Благодарам. Благодарам. Посакуваме сите да танцуваат, да бидат добро расположени и секако да слушаат музика која што во тој момент ќе ги одведе некаде друга, на друго место, некаде каде што е убаво и позитивно ќе се чувствуваат слушајки музика и танцувајки. А ние, како што и рековме, се селиме од нашето студио овде во Струмица, секако дека таму ќе не однесе колегата Ване Трајков, кој што подготви прилог за нашиот добро познат писател Киро Донев, кој што годинава одбележува 50 години творештво. Да погледнеме што подготви Ване Трајков, па се враќаме во студиото. Еден од најистакнатите и најплодни писатели за деца и млади во Македонија, Киро Донев, одбележа 50 години творештво. Човекот кој својот живот го има посвет